Иако изминатиот период се направени сериозни промени на Одделот за физикална терапија при Штипската клиничка болница, сепак условите во објектот стар над половина век не се задоволителни за пациентите. Велат дека за разлика од претходно има поместување од мртва точка, но сепак согласни дека треба да се инвестира уште. За разлика од условите, презадоволни се од медицинскиот персонал. Задоволни сме од персоналот, а од оваа условите ништо. А персоналот нема што луѓето. Во собите добри се, чисти се, само све е старо, знаеш, поодамна е, треба да се купат. Постелини има, дали се да има? Има. Абе, едноставно нема, сегде е исто. Ја во Скопје одам 25 години. Сегде е исто. Не не задржуваат. Мислам, има разбирање и со пациенти, нема гужва сега. И со сестрите внатре што се, со сите. И задоволни сме. Дека ситуацијата со условите не е сјајна, согласен и доктор Никола Костадинов, но како што вели, постојано се прават напори за да се промени нешто. Веќе нема редица гужва, а во наредниот период треба да започне реконструкцијата на сублекувалните, амбулантите и болничките соби. Во изминатиот период направивме сериозни промени. Со воведувањето на кабинската работа ги намаливме гужвите и чекањата. Значи, сега секој пациент си има свој термин и брзо се обслужуваат и процесот на рехабилитација е побрз и поблагодарен. Во однос на инфраструктурните решенија, во наредниот период ќе имаме реконструкција на сублекувалните и се надеваме дека со започнувањето на изградбата на клиничка болница Штип ќе почнеме и посериозни инфраструктурни зафати во нашето одделение. Проблем се јавува кога е во прашање бројот на технички персонал. Идентично како и на останатите оддели при Штипската клиничка болница, болничари и хигиеничари недостасуваат и овде. Во моментот во одделението за физикална терапија при клиничка болница Штип бевме тројца физијатри, колегата е веќе во пензија, останавме двајца физијатри. Имаме доволен број на физиотерапевти, 19, но секаде проблемот со техничкиот персонал во цела клиничка болница, така и кај нас, имаме дефицит на болничари. За нормално функционирање на одделение од ваков обем, најмалку уште тројца физијатри треба и технички персонал. На одделението за физикална терапија при клиничка болница Штип годишно се прават околу 200.000 процедури, или лани поминале 4500 пациенти, што е своевиден рекорд во рехабилитацијата. На рехабилитација доаѓаат и седум повредени пациенти од кочанската дискотека Пулс.